Здраво за сите дечки. Пак ко Благица Павловска ги слушам микрофончева. Мило ми е што ве гледам сите, со дел веќе се гледаме неколку пати. Супер е што завибрира повторно ова комјунити. Фала ви на присуство и на време. Се надевам дека ќе уживате во сесијата, во она што ви има спремно Маријан. Во однос на Dotnet комјунити за тие прв пат што доаѓаат, веројатно прочитавте веќе или слушнавте некој дека сме Dotnet community кој генерално покрива теми од Dotnet и оно што се случува во Microsoft. Меѓутоа не сме лимитирани само на тој дел и се обидуваме да покриваме малце поголема или поширока палета, ако можам така да се изразам, врзано со различни технологии кои се јон преми клауд. Денес имам чест и задоволство да најавам Маријан. Маријан ќе зборува за Одисеја, нема да навлегувам многу во детали, зашто знам дека тој ќе навлезе, го познавам и лично и професионално. Верувам дека ќе уживате и дека ќе направиме супер нетворкинг, тоа е идејата на овие настани, значи максимално опуштено, било кое време, да се споделиме ум и пиво, нормално. Инаку пред да му отстапам сцената на Маријан, пред да си земеме пивце, значи може 2-3 минути да дедицираме да земеме пивце, зашто можам да забележам жедни души тука. Сакам само чисто од срце да ви го најавам оно што мислам настанот кој ќе го одбележи месец април заедно со месечната средба. Тоа е Global Asia 2024, односно втор Asia Bootcamp кој ќе го направиме како Dotnet Community. Ќе се организира годинава, планот е да се организира значи во International Balkan University, тоа е едно venue кој го спремаат на площад. Значи не оно што е во Чаир, зашто таму име главниот факултет. И ќе биде на 20 април, планирана една трака со 5 предавања, меѓу другото Call for Speakers е се уште отворено, сите оние кои имаат некоја желба или имаат одредена тема која е спремна и сакат ентузијастички да ја споделат со цело комјунити, може тоа да го направат. Заради тоа што пријавувањето оди преко Sessionize, спонзорирани сесии оваа година нема да има, така да се е ставено на маса, се е валидно, се е легитимно и се зависи од интерес и од ентузијазм. Инаку по истиот овој терен ќе продолжиме здраве Божи месец мај, месец јуни, каде што ќе има уште еден Asian настан, ќе го објавиме на социјалните медиуми. И генерално тоа е оно што можам да го кажам сега, со назнака дека помашаме нашите глави, е идејата да направиме еден голем код кам здраве Боже таму септември или октомври. Од аспект на што сакам да кажам уште нешто, да не биде предолго, можна после ќе ми текне, ќе се пие пиво на луѓе доста и да. Фрижидерот значи е позади, јас ќе одам да се земам пивце, можете тоа го направите сега или како беше оно да кидите секогаш. Се шалам, значи додека да се спреми Маријан 2 минути може да го направиме тоа заеднички. Фала ви уште еднаш дечки. Дали имате некакви прашања? Повели? Да донесеме пиво да ставаме на масата, може би по пара. Ова е веќе конкретна идеја, што многу е прочитано, мислам дека ќе ти се придружам. Инаку ова е прв настан што го организираме во Base 42. Сакам онака заеднички да им дадем аплодис на овие дечки овде кои стварно прават многу добри работи. Дечки, може да почнеме лека полека? Благодарам на спрво на сите пред неработен ден што одвојувате време да присуствувате на оваа сесија. Денешната тема е техничка, меѓутоа не е со пишување код, тука повеќе дебагирање на системата кариера или работи кои што низ моето професионално искуство ги имам научено, видено, прочитано, светнато, обзервирано може би, кој што ми помогна на мене, јас да се собствената кариера, да кажам, да се по-добра, и тој да помогам на другите луѓе да се по-добра собствената кариера и со други зборови дебагирање на нашите кариери. Тоа ќе биде технички денешна тема на разговор. Ќе отворам презентацијата со еден слайд и со една интересна мисла, која што вели два настани во животот се многу важни. Едната е денот кога се родил, втората е кога ќе дознае зошто. Во првиот случај немаме ние влијание, не ни се раѓаме тогаш кога треба да се родиме или кога ни спланираме нашите родители намерно или ненамерно. Меѓутоа во откривање на тоа да што сме добри или што сакаме да правиме и така како имаме улога. И треба да работиме на тоа што да најдеме што е каде лежи нашата пасија или што е тоа што сакаме да постигнеме со нас и со нашата кариера. Па тоа ме носи во принцип на смената тема.
презентација дека се движи во голем со одредени карактеристики или перспективи кои што ајде, можеме да ги гледаме на филозофско ниво и да ги аплицираме кај себе, па се до понатаму до практични совети за растот на нашата кариера, кариерната патека и трајбинг во одредени работни култури и околени. Да почнеме со првото е експериментирање. Значи, за да може да знаеме што точно не влече, доколку немаме визија или замисла, треба да експериментираме. Тука ви сакам да споделам сопствената приказна како јас се најдов во IT. Значи, годинава професионално веќе 17 години како работам, меѓутоа многу поназад некако изведе допрена точка со IT. Играв многу стакна блюд во постарата генерација, предпоставам ја знаем. И мојот прв компјутер го добив кој бе пет одделени. Едно лето одам кај баба ми во Титово, веќе децата беа раздршени по распусти, подмори и така натаму. И буквално движам ни центарот на градот, имаше на CD-тек. И низло го видов Hacker's Handbook. Се викаше едно CD, може ми делал security, културата го познава. Решив да го купам, бев ефтен возбуден, сакам да дојам дома за да видам што таму има. Гледајќи го филмот со хакери со Анджелина Джоли, нели хајпот е голем за што се може да се секрива на секјурити да се направи. Стигнав дома и технички не спризна на секјурити, тоа ми ја привлече, ме привлече да кажам да влезам во светот на IT и да почнам не спризна на секјурити да научам да девелопирам иницијално C, па скриптинг со Visual Basic 6K, па после тоа VB.NET која се појави, па C-Sharp и така натаму и некако Pascal измеѓу некаде C. И така некако ми се види интересно и таму остана. Паралелно имаше и други текови, например, веќе знаев дека програмирањето е нешто што ме влече и ме интересира, и тоа тука имаше и други работи кои што не се што експериментирав. Една, например, од нив беше нетворкингот. Значи, еден дел од моето истражување, мојата пасија беше насочен и таму, например, на школски денови. Доста работев на мрежи, поготоа на физички мрежи, не знам, по старата генерација може би Гајтанлес ги биде познат, и да тоа беше првата аматерска физична мрежа во Македонија, верител. И кај што изработувавме сами антени, модувавме рутери и слично. От таму, например, девелопментот не се во насока на граден дистрибирани системи, тоа е нешто што ми стана пасија и паралелно програмирање. И пробам, допипам да кажам разни да влезам во разни места и да видам што е тоа што мене ми е интересно и некаде да останам, некаде да се надоградам нешто што сум го патил може ми се било неинтересно да го напуштам и тоа пробам да изгледам некакво знаење и познавање од повеќе перспективи од другаде. Така што експериментирањето е така ќе ви помогне да се пронајдете. Ако може би имате некаква слика каде сакате да движите, експериментирајте тоа или ќе се потврдите или ќе одлучите во повеќе детали, на каде сакате да движите. Вториот дел е нетворк или поврзување. Значи, доколку сакате да изградите нешто суштинско од вас, од вашата кариера, врежувањето со луѓето е нешто кое што ќе ви помогне многу. Зошто? Прво, размена на идеи. Значи, различни луѓе, различни глави, различни размислуваат, различни информации поседуваат. Тоа банални работи, да го гледав овој филм, си го гледал и тој филм, така е супер идеја и слично. Значи, ако го ставите тоа перспектива на градење на кариера и така како може би помогне побрзо да научите да стигнете до информации кои што може би ќе ви треба време или ги изгубите време да ги добиете, што во принцип е тесно поврзано со комуникацијата. Значи, поготоа COVID ера овој дел бутепа, комуникацијата и така како е важна. Под комуникација не подразбира да се отвори месенџер, пуштање смајлија, не знам, краставици и така натаму. Туку комуницирање, че лица во лице, очи во очи, да знаеме да искажеме емоција, да знаеме да го кажеме тоа што го мислиме, да кажеме кога нешто ни смета, да кажеме кога нешто ни е важно, едноставно да успееме да допреме до некој друг низ призма на некаква форма на комуникација. Самата вежба, да кажам, за комуникација и така како сметам дека е важно пред се да се вежба, поготоа ако се навратите назад, например, с комуникацијата која што сте оставиле предходно, ќе видите всушност
како подобрување, барем би требало има некој подобрување. Барем јас судејќи према мојата комуникација која што се имам во факултет пред се со професорите на пример и како тие мелови изгледале и како изгледаат денес, значи логично инвестирањето во комуникација ќе помогне да изградите за вас една подобра слика првично како човек, а понатаму како професионалци. Во делот на пасијата, значи кога ќе откриете нешто дека ви значи или дека ве биби, дека ви интересно, значи пуштате се во тоа. Значи пуштате се да видите каде каде може да ги извадите максимумот, каде може да знаете повеќе информации, едноставно најдете нешто за кое што во наводници вреди да се умре и пробајте да дадете се од себе, да искористите вашата пасија која што имате во моментот за таа тема со цел да знаете повеќе за истото. Тоа ќе ви помогне да изградите едноставно навика, наместо површински само да чепкате по работите кои што понатаму ќе треба да ги решавате, да навлезете малку подлабоко со тоа што би ја разбрале суштината на проблемот кој што го решавате. И тоа може да се случи, не знам, од начинот на кој што секој ден работиме, имам проблем што треба да го решаме, окей, стакнувам по копи пејст чат GPT, заврши приказнат или пак можам да влезам и да разберам зошто нешто работи како што работи, дали можам нели да разберам зошто на тој начин или така е направено самото решение да кажеме да биде. Следната точка се поврзува со давањето назад. Значи, луѓето кои што имаат просперитивна кариера, предпоставам има многу познат тој аспект дека повеќе давале со што очекуваа. И сега кога не се мисли дека ти нешто треба да го дадеш на некого или дека некој бара нешто од тебе, туку тоа е повеќе индивидуално твојата грижа која што имаш пред твојот тим, пред твојата екипа, пред твоето семејство, може би така натаму, дека даваш нешто од себе без да очекуваш да се врати назад. И со драга ма што јесте начинка на дискусијата в контекст на комјунити. Зошто комјунитито постои како такво? Нити некој наплат е за тоа задавањата, нити пак има некој директен бенефит материјален. Меѓутоа, давајки назад во комјунитито, први што добиваме, се учиме како да комуницираме, учиме за јавен настап, запознаваме други луѓе, градиме некаков бренд. Значи, за времето кое што ние го инвестираме на назад, може би добиваме 10-кратно повеќе, ако го анализираме. Така што не е се секогаш што материјалните работи, ако или материјалниот мотив може да биде присутен. Како таков, меѓутоа начално и во рамки на компанија, во рамки на комјунити, на фамилија, луѓето кои што напротив со некои што не себично даваат, така не викаат ема не е моја работа, туку баш напротив дај каде треба да помогнам и така натаму, значи да се вклучат. Што во принцип ако направиме еден осврт, бидејќи наша услуга е, мислам, нашата работа која што вршиме во услужна дејност, така. Без разлика дали сме во продуктна компанија, сервис на стафинг и без разлика на типот на IT бизнес. Исто е како да отидеме кон дорадже и сега ние му носиме, не знам, да треба да поправиме и ги викам, окей, да, можам да ги оформам на врвци, не е моја работа, друг треба да ги заврши така. И автоматски нас после не се креја, така, не знам, ако некој менјал певеца прозори дома, нели тоги да ги смени певеца прозори, да имаш дупка. Е, извинам, ја не работам со пополнување на дупките, на еден друг. Значи, такво нешто не функционира, остава лош печаток во принцип. И истото и во контекст на услугата која што ние даваме така. И тоа е еден вид на мајндсет. Дали ќе кажеме ние кај нашите колеги ова не е моја работа или конкретно тоа не е моја работа, не дефинира какви сме и како ќе не биде успехот во скоп на нашата кариера. Следна важна особина е високото ниво на самодоверба или самодоверба како таква. Исто така има, да кажам, доста влијае во успехот на нашата кариера. Доколку посетуваме веќе високо ниво на самодоверба, тоа што би сакало да кажеме дека не треба да бидеме кретени и тоа да го злопотребуваме, дека не треба луѓето да кој што да ги гледаме со перспектива на пониска вредност, едноставно треба да сме приземени, треба да сме благодарни. А па другата страна, кога имаме недостаток на самодоверба, треба да работиме да кренеме самодовербата. Во случајот преку постигнување на мали цели, кои што ќе ни помогнат итеративно да изградиме самодовербата. И зошто е наша самодовербата како таква? Присутна ќе нас в индустријата на сите нива, вероме во други индустрија проблем.
да кажеме, имаме одреден проблем кој што треба да го решиме. Имаме двајца луѓе, едниот има само одговор, другиот нема. Двајцата немаат искуство за не го решавање претходно проблемот. Едниот ќе се откаже без да проба и ќе најде илјада причини зошто не, а другиот ќе рече ќе да проба и најверојатно ќе стигне до некакво решение. Simple as that. И затоа само одговорот и го улога во градење на кариера и општо во раст. Иницијативите, дали ќе ги создаваме или ќе бидеме дел од нив, се исто така важни. Зошто? Секоја иницијатива сама по себе, целта е да има не позитив на крај на самата иницијатива, така и ово предавање, не знам, организацијата на комунитите. Идејата е дека создаваме нешто што е добро, а не се губиме времето. Во смисла, има некој позитивен исход од самата акција тоа што го презијаме. Тоа е целта на иницијативите. И затоа е убаво, или ние да креираме иницијативи, да бидеме дел од иницијативи и поддржиме, а не да одиме негативно, зошто се ова како дом ќе го време, па што ќе барам таму и така натаму. Значи, пробајте или да создавате иницијативи, или да бидете дел од иницијативите, доколку создавате, најдете нешто што вас ви е важно и приклучете се. Не секогаш мора да биде тоа поврзано со тоа што го работиме. Едноставно може, не знам, мене ме мерам да само дрво и ќе пробам да креирам иницијатива да саде на дрво. И нешто што е многу присутно на овие простори, тоа е осведувањето. Сум го сретнал многу пати низ мојата кариера во разни облици и од разни луѓе без разлика на нивото на кое што се поделам. Многу лоша особина веќе не е настава во ситуација да видиме каде ние начиниме што ние може да преземеме можеби за неконата ситуација, туку сме во позиција постапно да критикуваме дали. Не чини ова, не чини проектот, не чини менеджерот, не чини фирмата, ништо не чини, само јас сум тој кој што чини и на некој начин преку од позиција на расудување и осудување сами да на себе се дефинираме некој плафон, зашто се нешто ние чекаме, така, чекаме некој нешто да поправи со цел условите да се условите околу нас да се. И последниот дел од теоретските пореди, злосовските пореди да станува тука, тоа е тимската работа. Мислам дека треба да се направи јасна дистинција помеѓу тимска работа и работа во група. Значи, идеалната форма на тимска работа што представува? Представува спецнац. Тоа значи дека секој знае што треба да направи, кога треба да направи, како да направи, минимум комуникација, значи секој со поглед се разбира со луѓето, што како кога треба да се направи се заврши. Се измеѓу оверка, така. И затоа, например, кога земе нашата индустрија сега versus 40 години назад, разликата која? Пред 40 години ги немавме сите овие луѓе кои што постојат денес, така, немавме, не знам, продукт онери, немавме агил, скрам мастери, коучови, така натаму 300 луѓе кои што денес се создадува, само за да може просек да се изменачили негов квалитет да се хвене. Зошто? Зошто поглавно нашата струка и луѓе кои што се од струка се состојат од луѓе кои што се разбираат меѓу себе кои што имаат јасна и чиста соработка. Назад кон темата, поентата ми беше затоа треба да се работи на тимска, на тимски дух и тимска работа, повторно преку секојдневна соработка и преку апликација на секојдневни практики. Тоа не значи нели на тим билдинг отидовме и сеазме улица, се е супер, туку баш меѓу човечки односи и разбирање. Е сега да тргнеме низ конкретните делови, кои што ги имам дефинирано во презентацијата. Ке дискутираме одредени аргументи кои што мислам дека се здрави за джуниор, интермедијат и сениор, па ќе почнем од кариерната патека. Значи, што е кариерна патека? Сека компанија дефинира различна кариерна патека или тоа е како основна таа компанија мене ми изгледа мојот професионален живот, најнастално кажам. Е сега, доколку јас треба лично да одберам како сакам мојата кариера да изгледа или кариерната патека, треба да го знам и да сум запознаен со самиот систем кој што влијае врз мојата кариера. И сега ќе тргнеме за тоа прво типовите на компанији. Значи, прво треба да разбереме како се тип на компанији постојат на нашиот пазар. Мислам дека оваа листа може да биде уште поголема или да
во слоб на нашиот пазар ја скратив малку. Значи, први школа листата не знам, има стартапи. Стартап културата е јасна. Значи, има некаков нов производ. Сите влагаме all-in, гинеме до касно, хајде скайборд, пиеме пиво, програмираме до 11 сат на вечер и така натаму, испорачуваме ковбојски како стигнеме, значи концептот во принцип дај кат, така, завршиш што е можно повеќе, што е можно поголема испорака. Има поголема слобода на одлука од перспектива на инженерот, што ти си човекот што треба да завршиш работа така. Значи нема не знам сега архитект, нема принципали, нема сениори вакви такви. Ти си тој, тебе ти е дајано функционално што треба да завршиш, ти како знаеш, умееш, треба да завршиш, дали тоа ќе биде 5 или до 5 сат за фајда на тебе останато. Нормално има слобода да улучиш како технолошки стак може да користиш или кои компоненти, кои лайбери и слично. Меѓутоа, попам таков е, да кажеме, таква е култура. Не сега, доколку јас сум тиква човек кој што може би сака да функционира во култура кај што ќе ми бидат одбрзани рацепе да едноставно можам да сакам условно, да правам условно кажа нешто сакам. Може би стартапот е идеално место кај што е можел да го земам како опција за градење на мојата кариера. Потоа ги имаме традиционалните нетехнички компании. Тука, во пример, било, не знам, околи, така, IT сектор околи или IT сектор во некоја банка. Значи таму, во принцип, се е дефинирано, IT, како IT е support структура на самиот бизнес, значи не е core тип на бизнес, нудат, тие фирми нудат некаква стабилност, поприлично ригидни процеси на работење, има некаков баланс помеѓу живот и помеѓу работа. Кариерните опции се нормално лимитирани, бидејќи IT тоа не е главен бизнес на таа традиционална компанија. Традиционално тек компанија после, да речеме телеком, така, кај што има можност да се има стабилност, има можност да се работи на интересни проекти, може би сам не знам дали е случајно за кај нас нема работено, ми да теоретски прво кога да го разработам. Има животен баланс и овие што луѓето во овие компании има многу подолг период на останување во слот на самата компанија. Мали го страпирани IT компанији, обично тоа се помали фирми кои што немаат притисток за раст, немаат инвеститори и така натаму да мора секој година да има, не знам, подобрен процент на раст и слично, значи таму сета кој има, најверојатно имаме и некакви процеси кои што се постојачки би требало да има некаков животен баланс, би требало компанијата да нуди сигурност. Јавниот сектор не ја коментирал, значи освен ако не е до туристички поводи, најверојатно нека не би сакал да работи таму. Непрофитните ги ставив, бидејќи бив инспириран, осеќаш има на решение кое што може би две да се. Кај нас што ги пуштаме, затоа ќе на смети, мислам, нека за луѓе кои што не може да се ги платат сметките. И сега тоа може да е, например, интересен начин повторно на туристички. Поводи, ако сакам да работам во непрофитна организација, нели, да направам некаков придонес, не верувам кај нас дека невладините организации или непрофитните организации може да се дозволат да работат таки човек, меѓутоа некако ете како паралелна трака, може да се размисли таа тема, не река што ете сакам да вратам нешто назад кон обштеството и во одреден ниџа сегмент би можел да направам нешто така. Навеќе ги се задржиме на тоа што е најдостапно на пазарот, тоа е Staffing и Outsourcing агенцији. Во принцип, сите што сме тука сме најверојатно дел од таков тип на компанија, без разлика дали се работи за Staffing, тоа што луѓе се професионалци се ориентираат за надворешни клиенти или пак се работи end-to-end некакво решение. Обично тука постои тој висок демант, да кажеме, кој што е за некој талент, поготово и за луѓе кои што немаат искуство. Може би тоа да не е сега случај моментално на пазарот, но и тоа наразно, да кажеме, подосувањето какво било во овој тип на компанија, бил до таков. Може да се работи на различни проблеми, на различни предизвици. Тоа што е недостаток е што нема од најчесто јасен кариер пат, во смисла која се работи дел од стафинг компанија,
ние работиме тоа што на клиентот му е потребно. Клиентот нам каже дека користиме Jira, користиме Jira, но каже користиме не знам, дел, користиме дел, само кажам Trello. Или технологијата инсистира дека мора да биде jQuery, ќе биде jQuery. Така што тоа е некој недостаток бидејќи соден или по волјата на клиентот. И што соди по волјата на клиентот, во нашиот тип на индустрија локално постои, не зашто сме најпаметни или најброи, туку зашто сме најефтини. Од бизнес перспектива, што значи целта на клиентот ќе биде cost cutting или да ги намали трошоците со цел да заврши тоа што треба да заврши. Има исклучаци, нормално, и тоа поголом таа е замислата. Дополнително, например, типот на проекти кои што се работат, најчесто не се кор тип на проекти за бизнесот кој што прави саштарен. Например, не знам, ако Apple прави Alphaso во Македонија, кајте фирма, нема да се работи iPhone, ако се работи мистер за iPhone, тога ќе биде тоа нека компонента која што се користи во back office и така работа. Така што си има, да кажем, одредени лимити. Тоа што е убаво, што и покрај, да кажем, притисокот на клиентите се заврши поврзо и тевкино, сепак, да кажем, се остава простор да постојат некакви процеси, да се има тенденција кон квалитетот, меѓутоа не секаде не е осветено. Да. На крај останува академијата, и таа не ја коментирал многу, мислам дека тоа е довечно да е свој со просек, знаа да се останат, тоа е тоа, ако им се види интересно. Тоа што е за сите овие исто, да кажем, без академијата може и некој паблик сектор, е што има линк до каде кариерата може да движи од техничка перспектива. А тоа е обично senior или principal. Што е носи технички до тој single swim lane или кариерната патека која што на нашиот простор, дека по многу просто постои, може да има фирми кои што имаат dual swim lane патека, која што техничкиот дел го разводуваат уште повеќе, и дока нас изгледа вака. Значи, почнува како junior, стигнува intermediate, senior, start principal и понатаму сега завршува приказна тилиот во менеджерски години, кај што е станал инженер менеджер, директор BBCD и така натаму, или останува како став принципал инженер и тоа е тоа. Тука ми застанува технички, кажа на мојата техничка кариера. Така што треба, кога да мислуваме во насока на нашата кариера, треба да имаме на ум, до каде се може да се стигне. Верувам дека како поминува време, когато продуктите компании, ќе го имплементираат и тој тоа свим нека, што ќе се најдат и дополнителни улоги како индивидуален контрибутор по или софтен инженер, да го кажем. Да, тоа што изумија да го кажам, значи тоа што го обединува сите може да основа техничка метрика и принципа инженер слеш стратежија там за станот и касата или сенија. Најчести кариерни патери кои што постојат, прво да идентификувам дестина, значи или сум софтверски инженер за цел живот, тоа е тип на човек кој што сака да девелопира во животна инженерија и таму ја наоѓа својата клана, својата пасија. Понатаму може да се специализира, што значи специализирање, се уште сум софтверски инженер, меѓутоа сум специализиран доменски може би или пак технички, пример доменски може да значи дека не знам работа healthcare и там го знам се, или може да значи работам, например, интеграцији само системски и тоа е тоа што го знам. Може да е генералист или човек кој што го интересира се, па од се па нешто ќе попати и ќе биде интересно за тоа знаење. Од тука нема ништо лошо или добро, да не ме разберете погрешно, сакам сите да ги поминеме чисто да сте свесни на нешто ќе се препознаете, јас барем во некој се препознавам. Може да е нели софтверски инженер кој што е експерт во одреден ниш, например, не знам, програмирам Raspberry Pi само и таму се многу патина. Може човек кој што му задосадило веќе од компанијски политики, бюрократи и празни мовети, па се фокусирал на тоа да направи некој екстрадинар да си постан и постопринес да работи. Може да е техникал лид улога, да почне технички да го грубе и да го води тимот.
може би да, да сака да ги расте луѓето и да пришел во инженери менеджер, може да стане CEO, да стане менеджер и ако не збок ти солат се, солна си го промагат от друга страна. Cooking quit. Следниот параметар во дефинирање на, на, на кариерната патека е компензацијата. Не знам дали се гледаме, тоа ќе пробам да го објаснам тоа. Значи има во принцип три нивоа. Локален пазар, најдобар на локален пазар, најдобар на регионален слеш светски пазар. Така. И согласно и компензацијата е така кога што е, во смисла локалниот пазар се дефинира дека каде се наоѓа просекот. Ако сум најдобар на локален пазар и градам некаков бренд и сум добар во тоа што го правам, значи ќе имам некаков устап към помалар пул од на таленти во тој дел, повторно на дистрибуцијата, да кажем, така како што е, и таа е на светско ниво. Меѓутоа, за пак ја убаво звучи, зашто го спомнувам, тоа што ако тие да речеме решите да изведете кариера, и сам треба се дефинираја така. Јас замисли дека сакам да бидам најдобриот софтверски архитект по светот така. Е сега, што тоа ќе значи? Епа, ако сакам да бидам најдобар во светот, тоа ќе значи следно. Така. Колку е прво лесно или тешко да, да добијам работа за тоа. Лош една, ако се борам на локален пазар со 100 луѓе, може би, пак сам имам пазарна ситуација, си има своја улога. Друга, ако треба да излезам на странски пазар, така се тепам со американци, со бенджами и со се и се што, со цел да покажам дека сум подобра така. Во делно очекуваме за перформанс. Локалниот пазар сам по себе ќе очекува дека може да има некаков разумен контрибушен согласно платата, да кажем, кој што компанијата ја изведе. Ако си подобар од останатите, логично е дека треба да имаш и подобро деливери. Не го дефинирам деливерито како искуцани или код или било како, значи самата компанија би го дефинирала што значи delivery. Така. Тоа може да значи, не знам, подобрување на интерни процеси, растење на луѓе, што и да. Така, доколку настапам на регионален пазар, тоа би значило дека треба да, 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 да покажам стану дека сме добри. Во делна кариерна патека, ова веќе го, го спомнавме, значи во околна кариерна пазар, тие се лимитите, senior и principal. Доколку сум топ-ноч на локалниот пазар, може да добијам некоја улога директор на инженеринг, CTO и така натаму. На регионалниот пазар или светскиот пазар исто не може да отиде многу понатаму, зависи од типот на компанијата. И тоа што е важно, што сакам да спомнам кога дефинирате кариерната патека е life-work balance. Кои се очекувањата? Значи, кај локална компанија очекувањата би било дека, окей, треба да си постои баланс и така е филозофијата на, на локалниот пазар, што спротивна компанија со компанија се бори и не би можела да ги изложи луѓето да, да кажем, условно кажем, во момент се ги изгори. Меѓутоа, колку будеш нагоре и сакаш да реализираш, се очекува од тебе дека акцентот ќе се стави на, на, на работата. Зошто, зашто, ако сега си најдобар, треба да ставиш екстрепорт и тоа со се, со се, мислам, со се така. Зошто бидејќи на основа тоа што го работиш, треба да се предуцираш, треба да пратиш нови технологии и така натаму, таа е слободата, суровата мислење. Последната работа која што е важна при избор на работа е дали сте во пост или профит центар. Што значи тоа? Например, ако сум работен во алкоголик, во тој случај сум во пост центар. Зошто? Зашто мојата работа не може да се наплати, тоа генерира трошок. Доколку сум, например, во IT компанија, работа во профит центар. Зошто? Зашто мојата работа директно влијае на генерирање на средства за таа компанија. Зошто е тоа важно? Поради овие три сегмента. Доколку, например, условно кажам, работам во компанија која што сум пост центар, тоа значи дека за добивам промоција ќе биде многу потешка, зошто веќе тој сегмент таму секогаш ќе чека со овој буџет, па веќе не е на приоритет некој други носи пари, така да промоцијата многу поскоро ќе се случи ако и воопшто така. Перформанс ревјуата исто да приказна, така менеджментот ќе прова тоа да го, да го, да го одвлече што е можно или да го развлече, да кажеме, со цел да, да самата промоција се развлече или изгледувањето на плата се развлече. И нормално на кајата во дел на, на сигурност на работната позиција, при криза, првиот тие што се во постцентар. Значи,
Исто како што сега пред после ковидот кога беше покрушено пушењето на пример, доведел од компаниите ги први што беа на места на пушење беа маркетинг тимовите технички кои што беа постцентар и сега. За накрај што е важно, значи дефинирањето на пример на кариера или на кариера и кариерна патека, не се состои само од компензација која фирма работа и која ми е титулата. Тука има и други сегменти кои што треба да си ги размислиме. Меѓу другото не си лево каде работам, која ми е, или каква ми е компензацијата, која е титулата што имам, меѓутоа со кои луѓе работам, колку имам можност професионално да растам, дали се чувствувам здраво во рамките на таа компанија и каква флексибилност имам, колку слободно време може би ми не остане. Така да тие се некои параметри кои што треба да се запазат. Е сега одговорна кариера, која размислуваме, треба повторно поставиме одредени прашања за нас. Значи, прво, што е идеалната работа за мен? Како јас ја размислувам? Како ја замислувам мојата идеална професија, така, ако кажам да ја сакам да бидам, не знам, софтверски архитект или да работам во фирма како софтверски архитект или како сениор или што и да, и кога замислам вака служба, што е тоа што ми доаѓа пред очите, да, како да ми изгледа работниот ден, како се однесуваат колегите, како да изгледа менеджментот, како да изгледа типот на работа, значи да пробам цело тоа да го визуализирам и да се запишам така, дали сакам атмосфера кај што ќе играм пинг-понг и ќе пијам пиво, или сакам да работам со луѓе експерти кои што ќе можам и помогнат да научам. Значи, повторно кажам, нема тука добро лошо. Важно е да визуализирате што сакате да правите. За да може кога дојдете на работа да се чувствувате среќни и задоволни. Зошто? Бидејќи да кажам еве, јас на пример карактерно сум тип кој што има доста енергија во себе и сакам брзо да можам да работам. Е сега ако мене ме ставиш во корпоративен сетап, кај што треба 10 души да ми одобрат нешто, така е побутало. Зошто веќе не можам да чекам било 40 минути. Значи, ја седнам, get shit done, завршуваме проверки, вака, така, и сакам да движат брзо работите. И сега поинтата, ако јас па не си го дефинирам, например, ако треба да одбарам работа, и не си го ставам на лист хартија, нека тоа ми е критериум, и влезам во компанија кај што за да го избудам решението ми треба 45 минути, јас ќе бидам несреќен, алпутот ќе биде мизерен, и тимот кој е несреќен со мен. Така. Значи, дупла загуба. Така. И затоа визуализацијата е важна, значи што сакам да работам, како да ми изгледа денот. А латките е плюс минус, тели. Може и тие да имаат улога, меѓутоа како и да ќе се дефинирате што вам ви е приоритет, што сакате да добиете од работното место за да го максимизирате вашиот output pass. Тесно поврзано со претходното, значи што е тоа што го барува работното место, така. Значи како да изнесе работката, организацијата може, процесите, колегите со кои што соработувам. Во дел на менеджментот, исто што ми е преференца, дали сакам да сум самостоен, така како се вратиме назад на типовите на компанија, така, дали сакам да сум самостоен или сакам некој да ме влече за рака како мало дете, дали сум окей со тоа да работам која не ми е се издефинирано јасно до последно или мора се да ми биде жвакано така, че сега тоа ќе ми делува врз избора на кој да сакам да се позиционира така. Ако јас сум човек кој што сака условно кажано да спецификацијата му е до точка запека издефинирана или вамиот одговор ми па не ми кажа, тука нема функционирам, ќе не седне така. Зошто таму нема ни део псалата. Значи нема ништо, имаш мејл напред ово и тоа е клиентот вика на чат, вишки ми треба ова, позади селс вика вика го направи и да го прелкуцам. Значи таа е спецификацијата. Така да, зависи од типот на менеджментот кој ќе го преферираме, замислата е таа, треба да видиме што нас не е тоа. Што нас не одговара и во таков тип на менеджмент да се пуштиме, не, мислам, да работиме во компанија која што има таков тип на менеджмент. Може би сакам да биде компанија кај што се порадвижа да работите, е јасно кој пие, кој платја, која треба да се трне, која треба да се застане. И сите овие работи се вредни, значи па ја кажам, нема ништо лошо или добро, не да самите да препознаете што е тоа што вас ќе би причинувало да кажам задоволство. Компаниските вредности, ова е нешто на кое што никој не размислува, никогаш, но тоа е важно. Зошто?
Кога ќе отворите на пример вексерно било која ти компанија, што пишу, ние сме најдобри да е така. И квалитет. Значи, нема компанија што ќе пише, ние работиме неквалитетно. А сите работа квалитетно, најквалитетно и најдобро. Добро. Е, сега, поентата на вредностите која? Значи, ако отидам на интервју и видам квалитет, видам, не знам, кои да се другите вредности, прво што ќе прашаме, што вие правите, за да не биде само ова запишано из харти. Ако кажам квалитет, дека, окей, да не видам кои се процесите за квалитет, како изгледа релисот, до каде сте стигнати и така натаму, или не знам. Да, ние сме агилна организација, од друга страна, за да добиете одобрување за некоја партија за бешата, треба те директори и се подпишат. Така да, има разлика помеѓу тоа што ќе обидите на веб-сайтот на компанијата и тоа што технички пример ќе го добиете како информација кога сте на интервју. И убаво е повторно тие прашања да ги отворите со цел да видите дали вас се одговара таков тип на организација. Пак ќе речам, нема лошо или добро како одговор. Поентата е од типот е дали тоа што навистина се случува во компанијата е тоа што се кај што може вие да се препознавате, може вие да функционирате. Проблемите во организацијата исто, значи што е тоа со кое што организацијата се соочува. Значи секоја компанија има некои проблеми, не едноставно не може да нема, веќе е жива материја. Ако нема никакви проблеми на водници, веќе тоа некоја бизнисска компанија кое што ќе биде. Веќе самата компанија мора да се трансформира, мора да се менува. Со секој нов човек се менува потенцијално културата, има потреба нови процеси, стари се спрелаат, нови се одаваат, така што тоа е секој невие. И убаво е, например, да се разговарат и за нови одговори, да кажем, и нови тип на прашање. Значи, окей, што е тоа со кое што вие се спрелувате, каква вредност можем јас да донесам во рамките на докои се приключа, например, на компанијата. Што е тоа што се очекува од мен, како прашање, така легитимно. И тука е начинот кој делува и прашање за интервјуа. Тоа што само кажам е дека поентата на интервјуто треба да биде разговор. Значи не да биде испрашување од учителка да вади на таблет и кој го сам доци чели во Македонија, па ти викаш три, него си разговараш, исто како на кафе кога си седнат и сега двете страни пробуваат да видат дали има пулс така. Биер тест, дали сака некој пиво да испие со теја, ако не, ако тука си му тапа, што останува ако ќе работиме така. Значи, што ќе тикнете, например, на самото интервју, се очекува од вас да поставувате прашање, а не да кјутите, не да бе, да, не, може би така на хвала полиграф. И на крајот, не е на крајот, меѓутоа во дел на интервјуто останува метриката, како дефинираме успех на самото работно место, успех или неуспех, или кој е лакост тестот по кој што се одредува. И се разлога да може да се добие како информација. Мисля така е многу, многу важно да прашате дали има некој официален кариер пат. Зошто официалот кариер пат е битен како информација? Бек ви ги дефинира јасно очекувањата. Така, што се очекува од вас, така, за стигнете на одредено ниво? Што е тоа што вие треба да испорачате? И сега, многу често, например, се менува позиција во джуниорски слабите медија, на медија, сениори, како и дали. Немате информација од што е важно за вие, например, да отидете на следното ниво или во стоп на струката, што е да во стоп на теконото ниво, што е да што треба да го направите за вашата работа, ви е успешна или пак би била неуспешна. Тимската култура е исто. Фино е во комбинација со како изгледа работниот ден да се опише. И тука мислам дека многу се откриува самата компанија. Во смисла, да, јас ке работам со тим тој и тој. Како изгледа, послушам, не знам, со дели, разговараме со тоа и тоа, или тоа ги дали толку и толку, тие се проблемите, вака пристапуваме, ако има некои предлози, нема, че чисто да опипате дали да добиете пуст некаков, дали тој тип на работа би одговарал. И нормално на крајата латките, кои што која латки се користат, чисто да видите тоа, например, доколку ви е важно. Верувам дека денес, например, доволно од компаниите веќе се автоматизирани, мислам, користат и контроли, и автоматизација и така натаму за успешно се заврши својата работа, тој период кој што постоеше држан контрол на дискови бејст, е близо на
Што се случува кога ние сум на работно место? Е, сега тука, прво што ви сакал да кажам е, значи, овер кариер. Што ми сме по-добро? Најважен критериум за вашата работа на позиција, кој е? Да завршите работата за која што се платени, така. Тоа е првата. Втората е да завршите тоа што има импакт, така. Не да биде се шуткам, се мотам, па се мене сме пет се останага, што завршим ништо. Туку, сум завршил тоа што е важно и тоа што има импакт. Значи тие два параметри се и такако важни прво за да се задржите позицијата, после за некој част. После културата на давање на фидбек, барање и давање на фидбек. Значи тоа е единствениот начин за да опипате до каде сте. Мрежувањето го спомнав на претходно, не би навлегло и да имате добра релација со менеджерот. Зошто е тоа важно? Зашто е предината. Са фидбек. Прво, барем на фидбек. Лошо е да кога сте во позиција, каде што изговорите, па никој не ми кажа, па не знам, треба да прашам и така натаму, не се ставим во некаква позиција на одрамбена, но мислам, по одрамбена позиција. Значи има различни механизми како може да побараме фидбек. Најосновно ако одриви така. Види дали ова што го напишав е добро, така може да биде тоа што има повеќе искуство, тоа што е историја. Може идеи, например, и предлози некои да се побараат во слоп на самата работа. Okay. Како мислиш дека јас можам да го подарам моето работење? Гледам нешто, не ми е јасно со, не знам, логирање, дај ми насоки некоја литература да прочитам и така натаму. Еден на еден, ќе го обработиме, значи, делот со еден на еден за само. Performance review е како механизам, кај што може нели по-детално да се изанализира. Peer feedback-от, тоа значи дека тој кој што е на исто ниво може би со мене или над изнад, може ми да е некаква валидна информација. И што е најважно за оце е self-assessment. Значи јас самиот да направам концепта до кај сум и да пробам да сум реалистичен за тоа. Зошто? За да не видам пак во ситуација на нечиње менеджеров, нечиње клиентот, нечиње никој нечиње, јас сум најдобар. Така, ако имам јасен кариер пат, можам да се направам сам сопа сесна. Како? Зашто гледам, кариер пат од века, треба вака и вака се однесувам. Така. Дали јас се однесувам према тоа што е дефинирано кариер пат, или не се однесувам. Така, неке ни открие технички кои се нашите слаби страни, кои се добрите страни. Давањето на фидбек. Ова е поготово дел на менеджмент и такако проблематична целина, бидејќи не секој знае да даде фидбек. И поготово со оние, доколку има да кажеме политички игри во слоп на компанијата, многу се комплицира давањето на добар фидбек и технички тој што треба да добие добар фидбек е останува со празна раце. И затоа прво нешто што треба да се внимава е фидбекот да биде краток, јасен и специфичен. Што значи тоа? Тоа значи следно. Например, ако треба да дадам фидбек на некој, и како си ОК? Што значи тоа ОК? Исто како кога ќе завршиш, уште малку. Ништо не значи. Значи ОК може да значи дека сум доволно добар за да не ми дадат клоцу газ, или може да значи дека сум супер, а треба да работам на тоа, тоа и тоа. Така. Значи политиката не може да работам на никој, треба да сме специфични. Ако сакаме некој да пофалиме, треба стварно тоа да веруваме во тоа, да не е брат, топ си супер там за него. Стварно да сакаме тоа да мислиме, да кажеме, за да биде автентично. Фокусно обзервација, исто кога се дава фидбек, што значи обзервирање? Имаме, не знам, проблем на продукција и не ја мајки шаги го една приова, ќе опуштам се во Конго. Туку, да ви имаш оно однесе, што не донесе од таа ситуација, да пробаме да изанализираме, да стигнеме и нешто да научим. Дава на негативен фидбек, исклучува лице во лице, за не би да не се почувствува индивидуата дека е исмевана и да не се почувствува тешко. И кога се дава фидбек, поготово негативен, треба да го е јасно на примателот и на тој кој што го дава кој што го дава фидбекот и наставно да дава знање дека сме иста страна. Така, ова е нешто што не чини, што треба да се попре, меѓутоа случај јас сум со тебе. Тука сум, сакам да ти помогнам да го надминеме така. А не чини ха-ха, фак и така. Значи, баш да биде онака конкретен, добар и пријателски.
И на крајот Void Politics, зоа мислам дека еден слайд пример на тест пример на чат GPT само да го изтрие. Да ми само да го изтрие. Нова ЦЦГСК ме врза? Да. Зоа ќе го искарикирам и тоа мислам да ги искамо тоа. Па и тоа е следно. Кажем, имаме нека колега што сакаме да дадеме негативен фидбек. И сега, како би трудно да изгледа? Окей, сметам дека тоа, тоа и тоа не е окей. Треба да работиме заедно. Тоа и тоа е окей. Супер. Така и не знам на некои жовки линии кои што може ми са warnings. Да ги скомуницираме. Наспреди тоа, ебе, знае, се е добро, па и да пробаме сега тоа што не знам, слуши продукцијата, да обидаме се екстра процеси за никоја што да ни се случи го уште ше са пугвали и така натаму, нели? Да пробаме да го заскријаме технички тој проблем, за да смислиот, кој што технички е да маја тој фидбек. Значи, добро лидерство се гледа, па треба се да негативен фидбек. Ако ние работиме со тим кој што е фантастичен, менеджментот е месен, не постои така. Зашто самиот тим игра, специјално така. А кога имаме работа со тимови кај што има проблеми, кој што тоа се предивијат на билотинцет. Во тој случај, доброто лидерство е тоа кај што ќе изистапи, ќе каже, ќе ги соочи луѓето со проблемите кои што постојат со цел, да може да се случи тој раст и да се елиминираат проблемите. Е сега, како да извлечеме информација од лош фидбек, или од таков генерички фидбек, политички фидбек? Првично, бараме пример, така, окей, не знам, сметам, добар си, ама, како писал нещо, да, окей. Дай ми пример, така, зашто, како, што се случи, која била ситуација, така. Обяснување на негативниот импакт, така, или на позитивниот, може да, пример. Да кажеме, дефинираме, дека, окей, па квалитетот трябва да го подобриш, така, и сега тоа е генерички фидбек, што значи да го подобрам? Лоше, треба да го подобрам, или добар е и треба уште повеќе да го подобрам, така. И во тој случај, окей, дај дефинираме импакт, така, каде преку кој квалитет, каков импакт е на мојот квалитет, така. Дај ми пример, така. Еј, да, слушај, ама текнало тоа што при релиз се случи така за фрекација на продукција и така натаму, значи сме по конкретни со издавање информации. Доколку не се согласуваме, треба да кажеме дека не се согласуваме, јас мислам вака, ти мислиш така и така натаму. И на крајот, најважната грешка, да кажам, која што исполнам, правиме предпоставки, да, не прашуваме и треба да прашуваме. Поготово, например, кај што, како кажем, не би рекол дека тоа е културолошки, меѓутоа многу честа ситуација е кај што, абе, се цял ги прашам, знам дека нема, нема дозвол, нема може и така натаму. One on one, рекохме дека ќе го обработам за самова слайд. Прво сакам да кажам што е one on one, бидејќи секој има различна дефиниција на интернет, на нивото на туристички. Значи, идејата на one on one не е да тој со кого што го имате, да кажем во улога на како и да е улогата, не е да ја биде психолог, психијатар и така натаму. Значи, тоа е прашно. Исто како ако одите на психолог, одите спремни, така. Не одите на психолог, па психологот да ви каже, и денес ќе разборуваме за ова. Туку, вие одите и му викате, денес сакам да зборувам за ова. Значи, поетата на добар one on one е, кај што ќе дојдете спремни, со работи кај што сакате да дискутирате. Доку и другата страна има нели агента кој што сака да зборува, веќе тоа е понасочен медиум, нели? Треба да зборува, така, окей, дискутирате за цели, минатиот пат, па кај сме што осмртно, ќе прашам, така, или другата страна може да каже, окей, имам проблем со, не знам, со колега X, дај ми предлог што да правам, или имам висакало пораста во мојата кариера, тој тоа да го научам, дали имаш не препорачаш. Меѓутоа, со останокот треба да е, треба да е спремен, де да стане да спремен. Поготово со останокот која што, да кажем,
треба да добие, условно кажано, да добива тој временски спот во Ванова. Во самиот во самото фасилитирање на one-on-one, е, треба да се разговара кои се професионалните цели, што се дефинирани, барање фидбек за самата, за нашата работа која што сме изпадача и да има потреба барена помош. Не барена помош и не можам сиден од нас друг да го наместам, но во склоп на самата кариера, така, нешто што е по-сушниско, да кажем. Модел на операција се прво да ги идентификувам кои се типови на операција постојат. Значи, ова става пример на менеджментот како што е РИБ. Уште идентификувам 6, па и нешто да истражам за РИБ, треба да видам дали имаат никакво име. Првата е, например, се става до внимание работата која што е сработена последна. Например, ја може да се лагува на службу, па па последниот месец направи нешто извонредно, па сега и фидбек кој што ќе добиваме е фантастичен. Различен критериум за оценување за различни луѓе. И ова е ситуација, знаеме дека е ситуација во компанија, зошто на пример може би има менеджмент кој што се екстроверти, кој што не може интровертите да ги разберат и обратно. И сега тука начин на кој што ќе се преведе на следниот механизам е како ја се чувствувам за тој човек. Негативен фидбек во една област прави шедовинг на целото ревју. Или во принцип не знам кој човекот ајде лош во комуникација, се друго му е добро, никога не го биде сами папа во комуникација. Меѓутоа тука има партнер на болници, а многу е важно дали тоа затоа што во судиме му е примерна вредност која што му е во неговиот job description. Така, например, ако јас сум проектен менеджер и сум лош во комуникација со клиенти, во тој случај, најверојатно ќе ми влијае тоа на целото ревју, бидејќи делото да работам е да сум добар во комуникација со клиенти. Обратна на ситуација кај што едно нешто позитивно ми делува на целото, ми го крива целото ревју нагоре, така во смисла и сте го е супер, мај да изпрограмира нешни проблеми, тоа останати перспективи, не знам, менторирање, комуникација, секој дневија со другите, не се работи за човек, така е кога супер одлично, само што знае добро проблеми. Петата, тоа е политиканство или политика. Сите сме добри, сите сме победници, сите сме најдобри, така не постои такво нешто. Значи тоа е она питфул на нашиот образовен систем, кај што нели во дека претпоставувам колку да се сите петки завршиле. Сите? Да, сите бе. Е, па не, кажу, не. Така, ја физичко што не можам спомнат да ги изтрчам, петка имам. И тие што имам и балери, исто имам петка. И за тоа се проследува понатаму таа илузија и во дел на професионалната работа, кај што правиме ливи, сите се добри, сите се не може. Да, не постои такво нешто, кај што најверојатно има лоша градација. И последната точка е споредување на членови на тимот, наместо споредување со job description. Во смисла, види го сега колега до каде, не знам, е добар во комуникација и така на тоа, може би, доколку биде према job description, комуникацијата и не е толку важна да решава со детниот човек. Значи, затоа, споредно да треба да види кога се прави билибиото, околу тоа за луѓето што работа во менеджмент тука е важно, према што му е издефинирано во job description така. Че да кажем, да, овој човек денеска му е лошо ревјуто, поред тоа што е добро или како и да е, поред тоа што ти ти работи не ги спомнам. Или како цели кои што приоритети да кажем, ото што сме ги договорили се, комуникација, не знам, тимска работа и свеќе. Промоција. Воглавно, промоцији се даваат, има една стара мисла наша, која што вика прво скокли, па речи оп. Така, ево тој дух и исто тој со промоцијите, значи, треба веќе да се таму, за да дојаш промоција, не обратно. Тоа е едната причина зашто се дојава промоција. Втората е бизнес промоција. Значи, политика или бизнес модел, така. Политика, ако некој треба да се даде промоција, гледаме потенцијал, и сметаме дека стигне да што треба покрием улоги или која да е причината или бизнес моделот е таков, така. Значи имам компанија, не знам која што рекламирам рента луѓе, па овој со две години кога стам да биде сенијата што ќе напотам со голема сатија. Така. Па сега тоа е сенија.
Што е важно за да се добие промоција, треба да се разберат повеќе аспекти. Едната е перцепцијата, значи никој од нас не работи во изолирано село. И затоа велам кариера да се гради меѓу луѓе, не се гради на слак. Значи перцепцијата е кога си со тимот, кога си меѓу луѓето и така натаму, ти оставаш свој печат така. Што во гестикулација, што кажам форма, што пишам форма и така натаму. Со тоа може да добиеш подршка од твоите пиерс, менаджерот, од тие кои што се околу тебе, да направат на некој начин vouch for you, бидејќи ти си добра дечка, надрешните политики и процесната механика, во смисла кога во една компанија се задобива промоцијата. Да може да биде, не знам, веднаш годината, ако работа во банка никогаш и така натаму. Така да важно е да разберете на кој начин се стигнува до промоција. Првиот маков тест е дали има job description, и тоа е може би единствениот фактор кој што кон кој што вие може да спореди, така ќе стигнем до следните стадиуми што тоа значи. Кога ќе добиете на пример некаква промоција, повторно истото, што е тоа што се очекува од мене, како ќе се мери мојата работа, кој е мојот KPI и како да знам дека сум успешен или неуспешен. И за главното прашање, кој ќе го мачи сме, како да знам сениор. Много само сениор да знам. Болно, ако земеме, например, из перспектива на junior, intermediate, senior, principal, пробуваме с тоа да го симплифицирам. От влечение за рака да влечам за рака. Значи така би било да изгледа едно нормално. Што си подолу во листата, тоа значи дека си по-голем индивидуален контрибутор, во смисла во број на искусствен линии код. Така, тебе што се очекува? Се очекува дека овој дел со продуз ќе биде горе, а тука нешто ќе има, нешто покажа потенцијално за другата. Значи за некаква организација може. Што понатаму одам во таа некаква хиерархија, делот на индивидуален контрибушен опак да го бројме изгуцен линии код. Значи, раст организацијата, да го организирам тимот, да го кажам ти направи ова, ти прочите тоа, да ги изменторирам луѓето. И на крај, значи, шо ми да колп, односно, не шо ми да колп, туку покажи што си направил. Во смисла, спораката или вредноста, која што секој од нас испорачува. Зошто велам вредноста, не код. Клиентот не купува код, но е гаден за кодот. Ако го наречат шиша, ова сега добие шиша, ти да не го правиш во C, C-Sharp, во, не знам, во TCL или не видно кој е програмскиот јазик, абсолютно клиентот не го интересира, тоа тој наречат шиша и сега добие шиша. Исто како ние копиотираме, не знам, кој подраджија да ги му кажа, друже, те волам, завети ми и патикиве, не ми интересира дали користиш мигла од 200 или од 500, така. Сакам ми зарави патиките и идам точно со. Така што, како да станам сениор, одговор на прашањето, секоја организација се дефинира што значи сениор. Меѓутоа сега не зборуваме за титулата да не дефинира нас, туку во вистинска смисла на збора што значи сениор. Значи ово, продуцирам, организирам, сум правил мој ворк, покажувам значи, што сум слабо, како вредно сум дал, без разлика на организацијата, каква титула ќе ви даде. Интерно, тоа е драйверот кој што треба да се води. За оваа целина би сакал со оваа мисла да ја завршам, значи не дозволувате промоциите и job titles да рефинираат. Зошто? Ова е една замка, затоа и предходниот слайд беше како да станам сениор. Значи, толку луѓе се фокусираат на самата титула, да едноставно, кој ќе ја стигнал, веќе губат смислата на постојањето во струката. Значи се стигнал тај сега, што е стигнал така? Еве станав сениор, ве сакам да ќе станам архитект, ќе станам CTO, што е тоа што ќе обрекам следно. Значи, тоа што е поважно е како да станам професионалец, така? Не како да искуцам повеќе линии код, не како на титулата ми пишува, не знам, дека сум сениор, дека сум нинджа, самурај и не знам што. Значи, да изгледам одреден сет на вештини, кои што ќе ми помогнат да станам
подобар човек и подобар професионалец. Зошто? Бидејќи очекивите овоци меки вештини, ние стануваме подобри како луѓе. Да научиме да комуницираме е нешто кое што нас ќе не помогне во приватниот живот и во професионалниот. Да научиме да се организираме, исто така, дојдеш дома и треба да одиш, не знам, во телетана, треба да одиш вамо, треба да одиш таму, тоа бара организација така. Кога имаш 50 работи што треба да ги завршиш, ако не знаеш да се организираш, нема да ги завршиш така, ќе си бараш оправдување. Нема време, не знам, далеко ми е, не знам, ова ми е, не знам, тоа ми е. Така што, ова е сет на вештини кои што ќе ги изградите, ќе ви помогне во тоа да станете подобри како луѓе, а после подобри како професионалци. Нас против тоа ми е имам неговен искуство, ми дава да титулирам сениор и се ја кога тоа се гадо не да се сел. Како да смејате во своето работното место? Тоа што тука е важно е да прво да разберете какво е работното место кој што работите. Извинете да се ја сел. Доколку да кажаме, сум работам во компанија која што работи продукт инженеринг. Во тој случај, во продукт инженеринг компанија, потребите и очекувањата се по-различни од тоа да сум во сервисна компанија каде што изработувам, например, се изсешно. Зошто? Бидејќи ако работам во продуктна компанија, тоа што ќе забележи менеджментот или тој кој што околу мене, што е? Мојот интерес и грижата за самиот продукт, за самите корисници, да го разберам бизнисот, тоа е важно. Значи, нема да го интересира менеджментот дали јас знам што имам ново во .NET 26, но ќе го интересира дали сум сенал да имам аналитика, например, за самиот продукт. Така. Што е тоа каде што корисниците глават или не глават или го користат или не го користат. Да видам договор во комуникација. Ако некој пишал на support чата, не видава, не е моја работа, не се имам да вратам го. Е да може би нема support team. Да бидам прагматичен така, во смисла не сега ќе седнем и отвориме техничка дискусија и ќе оставиме овој паттерн, овој систем, бака така ќе димензионираме чудовишта, туку ќе најдеме некој трейдоф и ќе го искомуницираме истиот. Да, ќе заштедиме време ако го имплементираме бака, понатаму доколку има потреба се навратиме да го подобриме, да направиме некој performance improvement. Слободна теле, user research, кој е пазар, кај што настапуваме датата и тоа е во главном хендикепот, да кажам, на нашата индустрија тука, во непродуктни компанији. Што е? Што ние продуцираме, пред нас имаме на завеса, кај што не гледаме што се случува со тоа што го продуцираме. Зошто би ги го гледаме од техничка перспектива и нашата застанува моментот која си е CICD ги спрашува на колина, што в принцип е погрешно, зошто? Бидејќи не не учи да бидеме тие кои што го создаваат бизнесот. Значи, не е успехот не е на решение во кодот, код може било кој дискуција. Успехот е да го разбереш пазарот, да го пенетрираш пазарот и ако сакаме по-успешна заедница, потребни се по-успешни продукти. Така, луѓе кои што ќе го разберат пазарот, кои што ќе можат да продадат на стански пазар, кои што потоа тоа ќе го вратат назад преку градење на компанија кои што ќе можат да аплицираат best practices, ќе може да иновираат дополнително и нема да бидат само нели рецепт на работа. Од другата страна инженерските тимови, таму што е важно, има еден преклоп нели како е кај Цркот од Бога дала пример. Од ова страна е на доход. Мари? На доход. Е, бе. Аз се прати. Технички проблеми? Технички проблеми се прати. Thank you.
inženjerski timovi tamo što je važno. Znači, isto povtorno ta proaktivnost, kao što si da slušao meni ili ja zbogu ovom je dosadno, ali da pod proaktivno što se krije? Griža tako da spodalam što su naučili, da im pomogam na kolegite, primjer. Pročitav interesan blog, izlaze ne znam toa i toa. E, vidječki na Slack, vidite, provajte, gledam podcast. E, vidječki, vidite, gledam lišni interes, da kaj mučite. Prezentacija kaj spremam, kaj se pojavam nekada i tako natim. Vogovom, tuka fokusot je povrzan so, so tehničkite kvaliteti. И во таа насока не ли треба да биде фокусот на, на софтверскиот инженер, односно тие предвид да ги покажат. Аз мисля да се ше поврзано со техничката перспектива, со техничкиот стак. Дали е тоа предлагане на, на компанијата во техничкиот стак, мога и подкасти, организиране на презентации во словна компанија, организиране на менторски сесии, значи се тоа прво што било кој може да го, да го, да го направи да го да. Е сега, тука би дискутираме малко за писта и се звортен. Која е разликата? Мислам дека вреди да се спомне, поготово ако сакаме не да имаме трайвинг во, во тамо каде што спеја во моментот. Време има разни, некоја се хубави, некоја се лоши. И сега треба да знаеме како треба да се однесуваме и во едни и во други време. Во смисла, кога се е супер, бизнесот на кој што тера не е премногу оптеретен со, со конкуренција, не е премногу оптеретен со притисоци, да кажам, барам да кажам во, во некаква, во некаква нормална дистрибуција, повторно. Не се притискаме околу тоа да, да се испорача се точно на време, со стамоци тоа што се дебатен клуб, па ја мислам вака, ја мислам така, па да не се навредил, да не се навредил тој. Кој има конфликти, нели сите сме победници, нема тука да не се навреди повторни процеси, кои пати на процеси, да нема бегање. Ако има најсмухе фичери, нели, пак филозофија, мислам, смета, може, може би било добро и така натално. Фрустрација на профтери во работно место нема, така тим билдинзи, йога, че билдинзи и така натално. И животен баланс, нели, фокус на новинг. Е, са друга страна, мортен периоди, поменуваат целиот концепт на игри, што значи тоа? Намерно го метна слайдов, поради тоа што не е десјава некаква криза на светско ниво, па и не нас. И е убаво да, да луѓето бидат свесни в кој однесувањето кој што во фирми кој што се овака ситуација би требало да се однесува. Значи, прво, бизнесот ќе биде под притисок. Ќе биде обседна со тоа како да победи конкуренцијата, како да најде нови клиенти и така натаму. Фокус и спорак. Дедлайн, за вчера. Нема филозофии, нема пайплайнот, нема технологија, нема така натаму, че мора да се заврши, тоа што мора да се заврши. Ако има конфликти, сега конфликтите се во, во, во насока на решавање на текуните проблеми или на дедлайнс, во тој случај се оправдани процесите. Може да се кршат, повторно во дотоа да заврши работата, најспехев, нема ништо така во најспехев, да не бидам опитан. И животен баланс на веројатно нема. И сега, што значи тоа перспектива на лично однесување? Че лично однесување значи, кога треба да истапам, да истапам и да поворам тамо кај што треба, да приоритизирам работата, наспроти да го приоритизирам, не знам, одењето во теретан. Тоа е. Во дел на лидерство, што тоа значи, повторно ви висне моте, во дел на decision making, ти напре тоа, ти напре ова и така натаму, јас ме изгласно, нас проти дебатен клуб нема, јас мислам на чека да видим и така натаму. Приоритизација тоа што е критично мора да се заврши, тоа што не е критично. Да се исфрли конфликти доколку има, во тој случај конфликтите се решаваат, кај што во обични ситуации се избегнуваат, не е здраво има конфликти. Доколку има притисок на тимот, концептот е приборта лидершип, дојде деца на газа, нема бегање, тоа е тоа, мора да се мора се работи. Каде што во нормално време и тој притисок е повторно се избегнува да, да, да не постои. Доколку има непопуларни одлуки, што е да треба да се направи, треба да се направи со цел да до таа компанија обстои. Од друга страна, повторно е дебатен клуб, дали ќе се чувствува на или ќе се чувствува така. И стилот може да биде брутален, моментен лидершип во смисла да е до тој степен да е непрофесионален,
вас бъде друга насрака, ще умираме и професионална. Така да чисто да си направите, например, оценка долго самолета на нека средини, защото може би сега трябва да поминат или поминуват и спотен лидершип. Очекуванията ке бидат, ке бидат пак и да се очекува вас да се вмесате, нас бъде да дебатирате, да философирате. Што е тоа што го прави еден софтверски инженер да биде компетентен? Прво да направим една писта, взедам некои делови од нашиот кариер пат, кој што е јавен, до 5 години искуство. Значи, обично, прво да го сумирам, нема различен кај така, нека плюс и минус, меѓутоа, идејата која е повторно, ме влечат за рака, довлечам за рака, во делни на скоп на работа, помали таскови, помали проекти со водење за рака помалку или боја, или кога заглавам некоја, кога прашам како да го, кој што би помогнал да ги да решам проблемот. Не се очекува секојаш да ќе преземам иницијатива, иако е убаво, зашто тоа е тоа што ќе мога се на следното ниво. Во дел на работа ги пратам начините на работа кои што се веќе издефинирани така. Дарво, софтвер девелопмент, во дел на архитектура, во дел на некои лајдови практики кои што постојат. Соработката е најчесто во ниво на самиот тим и има потреба менторство, дали менторството ќе биде технично, ќе биде во други зони, или тоа менторството постои и се очекува дали да тој професионалец има желба да напредува и дојде. 5+ години искуство, се што е обратно за 0-5, така. Значи, скопот на работа е, јас спорачувам, I hold this shit, така, значи, јас сум тој. Независен сум во својата работа, ја завршувам работата. Не го завршувам таскот, ја завршувам работата. Значи, испорачувам вредност, така. Значи, не се очекува од мене како човек кој што се не да каже, е, да, значи, јас го завршив таскот и тоа е, завршив работата. Тога се очекува, ги испорачувам вредност е како се испорачувам, преку user story, испорачувам преку некој фичер, преку нешто кој што ќе му даде вредност на клиентот, нас. Поделна иницијатива, преземи иницијативи таа личност, е на, условно кажемо, во работа. Поделна работа, дали се работа software development, софтверски архитектури, најдобри практики, значи тоа е тој кој што ги создава, ги крира. Соработката може да биде, би требало да биде и помеѓу тимови, не само во рамките на тимот, кој е само во рамките на тимот, повторно ќе живе во собствениот бајас, па како тој човек ќе крира најдобри практики, ако нема со кој исти да ги комуницира, да ги дискутира, да ги валидира на некој начин. Менторира исто, значи менторира, ги разбира другите луѓе и си како сака да учи. Како универзални вредности, во што е тоа што го дефинира еден софтверски инженер да биде добар, јас ги тукав него. Значи, прво, надаваш кој кај што сакаш да земеш, повторно не стоја за све тоа, значи, зашто го правам ова, не е умочен description и така натаму, значи, тие се изговори кои што ти гарантират во најдобра мера просечна кариера, ништо повеќе од тоа. Автентичност, што значи автентичност да бидете свои, така. Што значи да бидете свои, ако вземе сега тука сме, не знам, 30, 40, 50 или колку и таскаме, значи, некако треба да направите да не бидете бледа попеден на друг, туку да има нешто што вас лично ќе ви искрапи, ќе ја покажа како индивидуална личност. Да сте добри во имате добри велики вештини, да чуваете на комуникација на прво место и веќе секоја маса професионален софтверски инженер, шо ме од комот е нешто кое што многу кажува и избудува за нас така. Мерцедес има една филозофија, имато много, значи тоа ми е на вода, воздух и земја. И инженер понаво кој ќе приза мотор, го става неговото лично имате. И тоа многу кажува за нас, ако сме таков тип на карниварен инженер, дали го ти сварачаме нешто, се криеме под маса и викаме крите менеджерот, не знам кој,
и би да ја сум секој со што лапа. Секој што има дели од тоа што ќе работиме, ќе може да биде подобро, ќе има изоци и така натаму. Меѓутоа, на крај на денот, тоа што е важно е да сум задоволен со нашата работа и со тоа што ги спорачувам. На крај на денот, па, си одиме дома, да си одиме со крајната глава, да се да гледаме комисија во земја. Тука некаде сме прикаја за презентацијата, ќе оставам еден полт од Henry Ford, за тоа што значи да се биде паритетен или што значи да се биде професионалец. Значи, кога никој не гледа, го правиме тоа ради собствената дисциплина, значи тогаш сме професионалци, тогаш сме паритетни. Ако треба некој со стал на работа, најверојатно правиме нешто грешно. Дечки, ви благодарам многу на времето. Толку од мене. Сеньор како индивидуа или сеньор во конкретен текстек или конкретна технологија? Вашето вју? Пак ќе кажам, сеньор е многу контекстуална дефиниција. Што значи сеньор? Например, аз може да сум најдобар бекенд, ми тоа кога работиш во фирма која што работи, не знам, веб-сайтови, за го наместам дивот, во F12 стискам надолу, па кој ќе ми го намести, тоа ќе биде така, тоа е пред джуниор. И сега, работата што е? Јас си лично не гледам титулата да е поврзана со, со програмскиот јазик во кој што работам и за тоа што го работам. Тоа го поврзам со зрелоста. Че зрелоста е важна. Колку ти кога професионалец, се вратим назад, колку ти како професионалец е доволно зрел да разбереш што е тоа што го правиш така. Дека ти постоиш за да ги обслужиш своите клиенти. Да. Колото што го пишуваш постои за тоа. Дека не постои за да сам свеќен и не знам сега имплементирам ваква логика таква само за тоа што сум најдобар или не знам сакам да ми покажам на колеги дека сум најдобар. Сино тоа што го продуцираме постои за да испорачам време за крајот клиент. Така да тој таа сума на вештини кои што треба да ги изградиме. Значи е тоа што нас направи да бидеме сеньор, не технологија. Технологија е, пример, со денешниот напредок, ќе дое време кај што технологијата ќе стигне таму да може било кој дискус за нешто така. Меѓутоа зрелост е да ти да препознаеш на некој што му треба, како му треба, колку му треба, до каде му треба, така. Тука е тоа го дефинира сеньоритетот. Right. Друго прашање? Едно прашање на во темава, дали сликите да генерирам и со ја? Да. Е што бидам да, исти кој ја презентацирате и да. Бидам иницијалната презентација ќе беше намената за да држам пред може да ти ми дадам нека една финки. Бидам таму беше во дел на пракса, технично насуен на факултет, пракса и джуниор како работна позиција. Технички за секој слайд имаше ајгенерирана слика. Ова ја заработив и не изгенерирав секој слайд. Да, што гледам стилот е исти, да, исти. На презентацијата да, исти е и се поклопува со тоа. Друго прашање? Фала Демоцко за презентацијата. Што? Сега од аспект на публика јас ги настава. Интересира ли ти водиш фирма моментално? Значи ти си генерално фронтмен на Енник Нодич, што ти имам кога водиш. Во текот на пандемијава, мислам да сите ги се согласиме, реално бројот на сите пораста. Како го гледаш тоа? Затоа што моментално се случува и нешто друго во индустријата и многу ми е мило што отворихме ваква тема, заради тоа што е малце поразлично. Наместо кога дискутираме за одредени работи кои се случуваат и кои треба да ги имаме предвид, значи ми интересираат два аспекти. Значи како гледаш на бројот, порастот на бројот на сениори, кој е де факто така, веројатно има пријањето во индустријата кој покаже тоа. И ми интересира како гледаш на моментална ситуација,
не бих свестни сме, не знам, hiring freeze, cutting costs, да не ги редам сега терминологии, ако не съм проявил. Меѓутоа нешто се случува и на, и на, и на нашата индустрија, затоа сме свестни. Како гледаш на тој дел, дали мислиш дека има одредена зависност или едноставно природа на, на нешто да си го направи својот? Сега ти дам одговор, да стигнам само до слайдот. Во добра мера, тоа што се случуваше наназад, поготова не е тоа од само пандемијата, него и некој години пред. Е, технички, недостатокот на, на талент на самиот пазар си направи својот евидентирно дисбаланс. Во смисла, многу помалку имавме број на луѓе, отколку компанији или отворени работни позиции. Така. И сега тоа, што придонесе, да едноставно самата титула на тоа што значи джуниор, интермедијат, сениор и очекувањата, се отекна време да паѓаат и да се технички ребидат како на некој начин хајден калавка или политика. Зошто? Бидејќи, доколку мене ми е стварно многу важно да станам сениор, така, најверојатно ако направам хоп, некој ќе ми даде таква титула. И затоа, ако гледаме тој пораст, например, на, на незаслужените титули, кои што постојат во индустријата. Меѓутоа, од таа причина го спомнав, значи не дозволува да титулата тебе да дефинира, зашто ултимативната цел кој е? Да бидеш професионалец, значи кога ќе го работиш до 60-50 години, така. Дали ќе биде development строго, дали во некаков облик контекст се ќе бидеш така. Значи, многу е погрешно тој ставка што се наметна дека јас морам во 5 години да го освојам светот, дека морам, не знам, да станам како Бил Гејтс или дека не знам што треба да направам така. И сега, автоматски се таа философија која што ние увезовме, дозволивме да очекувањата се преголеми, да товарот кој што го носи секој од нас е преголем така. Баш имав еден разговор со на колешка која што беше плавал во тој момент и исто да кажуваше премногу е како чекувам, страх ми е нема како чекај че ќе се почна работи што кој очекување така види прво Visual Studio за наоѓа купеш. Значи непотребно се става тоа, од друга страна демандот нели како растеше на пазарот, компаниите играјќи бизнис политика ги делеат тие титули и така станал на некој начин се девалвираше титулата на сениор или себе што како смета да го дефинира, како го дефинира сениор, го дефинираше така. Меѓутоа, ако се вратиме назад на ова што дискутиравме ние сите сме во петки, че тоа е илузијата која што понатаму се спари и таму доаѓа до разочарување така. Ако ти веруваш дека нешто си најдобар, така како јас се да верувам дека физичко сум бил најдобар зашто сум во петка, ќе се одшалам така. Зашто ќе не можам да мислиш. И добро, повеќе ми беше и рачене дека сениоритетот во моментов го одредува и пейчекот во индустријата. Така што може би очекуваме луѓето да едноставно целат кон тоа. Дечки може спомогу било кој да види, да, во рета не велам не. Се согласувам дека success driven момент има во индустријата, гледајќи нели по само и платата како фактор. Меѓутоа и престижот. И престижот има многу фактор, многу голем улог. Не треба да се заборави дека во нашата струка тој его момент постои така. Значи, луѓето сакаат да се валидираат, сакаат да се представат дека се силни. Примањето на критика оди тешко. Ако се не дискутираме овде дека, нели, там се редно сакам фидбек да ми кажат, ама ако ти кажат, нели, добар дел, не се чувствуваат баш најмо, не го прифаќаат тоа. Не го гледаат како момент за раст, кога го гледаат како личен напад. Така и тоа е размислувањето. Во дел на текуваната ситуација, видите, сите пазари поминуваат низ сервисната индустрија, ако не само за IT, не вопшто ако читаш теорија на бизнес, е синусоида. И тоа е секогаш така со сите бизнеси, кои што се во сервисна индустрија, синусоида е, са најверојатно ние се наоѓаме на тој или одиме на кој тој тоа стоп и во еден момент пак е накрај потребата за решение, мислам дека ќе биде секогаш писано. Така, сега ова што се
Сеат, например, стравови од типот на, не знам, обичната интелигенција, кена за мен, каса, каше тоа теби, меви, да се приказни. Зошто? Што? Секоја алатка која што се направила назад, се направила за ние да видиме по-продуктивни. Чисто да во мисла, не знам, пари со Француска револуција, леле, две машина, сега кондори место мене ги опри. Ами нема преместо тебе, ама ти ако си може да имам пар кондори за месец да направиш и ти да ги продаја за 10 денара, сега ке направиш 1000 пара, ќе ги продаја за 10.000 и ќе ти ги плата 1000 евро на 100 денар, така значи. Едноставна е математиката. Така да и вештачката интелигенција ќе помогне да бидеме по-продуктивни, повеќе да може да испрачуваме. Јас барам во тоа сам да верувам и тоа го гледам. Дека ќе направи некаква редукција, ќе направи, може би зволе тип на работни позиции кои што се не верим колко ще би банални, и тоа кој што не може да се автоматизира, што тоа е да значи. Ма пак има потреба за... Само момент, не знам сега каде, ама ќе стигам до него. Да кажем дека ќе го покри ова. Така. Кој ќе го покри ова? Треба ли кој го покри? Значи некој треба да го организира, треба да го спакува, треба да разбере што треба да се направи. Така. Така што во реална мера ќе стане тоа идеално. Да, тоа може би ќе значи дека евентуално би се ориентира или преквалификувале во нешто друго. И тоа не имам мислам некој ризик по нашата слика. Не знам дали добро ќе одговори по тоа. Ама нешто. Прво супер, фала ти за презентацијата, но само да се надоврзам на предходното прашање или дискусија пред сега. И твое видување, пошто според мене, наискрено, овие титули да шо ги збораме сениор, джуниор или сите тие работи, мислам дека генерален проблем што се деси е што некако многу ги сфорсиравме и ние како дел од оваа индустрија, пошто, например, пред се супер во дело кај што објаснуваш дека самата професија за Produce, Organize и Publish е топ, ама сепак стои во еден дел од презентацијата 5+, за да станам сениор. Зашто? Ради тоа што не секогаш 5+, те тера да станеш сениор или помалце, и мислам дека тоа некако ко мајндсет и ние, пошто јас долги години работам, и некако ко мајндсет го наметнавме кај помладата генерација или слично, и мислам дека тоа е ауткамот што се деси во време на короната, кај што некој си наштелува, нали? Пошто јас имам ситуација, кога станав 5 години или 6, и моите колеги на LinkedIn во еден ден станав и као сите upgrade to senior, upgrade to senior, upgrade to senior, кај мене ќе стои софтвер девелопер, но не го имаме смената, пошто според мене треба да се делат работите на добри и лоши, а ауткамот од нашата продуктивност ќе се препознае. На добрите места се препознава или тој Organize и Publish ќе се истакне. И мислам дека тоа е, само ме интересира твоето видување, веќе поке мое ново видување да работи да бъде. Мака, ако те разбирам добро, те интересира тоа што се дефинира рак со години. Поентата на ракот со години е пред се ние како луѓе пробуваме да квантифицираме, така, за не види абстрактно. Зашто за... Ако некој ти кажеш утре да станам сениор, ти кажеш малку, што тоа ти значи, така, не ти значи ништо. И се ова се некој начин, без да очекуја, ти може и 50 години да развиваш, и да не стане сениор, така, и тоа е окей. Okay. Тоа зборуваме, зашто е потребен, например, одреден временски период да помине дека стигнеш да станеш сениор. Има секојаши случаци, меѓутоа, поентата е дека ти во тој временски период ќе имаш можност да опипаш и да пробаш различни типови на решенија, да работиш со различни проблеми и така натаму со цел да имаш искуство. Така. Меѓутоа, не значи дека кога јас 5 години не знам работам WordPress сајт само, кој што е презентацијски истисканата плуча, тој пишувам хедлайн, добро дојавте од компанија и правам паблиш, така. 5 години исто да сум го правил, 5 години не сум пораснат, така. Значи тоа не ме прави по дефиниција, се разледи са бајло и сениор сум. Моја сениор с помако да видам се здебил, така, после 5 години. Ама искусствено не ме прави да видам сениор. Така да тоа е издефинирано чисто рамка за квантификација, ама не треба се земе фор гранте дека е готово. 5 стигнав и
Да, да, очигледно го имам истото мислене, пошто јас сум со истиот став, ама мислам дека, пошто меѓу стейтмент и образложение, баш во нашата индустрија луѓето си го заемат работите во грантите. И тоа е малце проблематично, ама баш и ово образложение, генерално, што сегде треба и ние како девелопери да го пропагираме, дека 5+, не е лимит дека некој ќе стане сениор и дека пејчекот ќе му биде повисок, ради тоа што тоа не е true statement. Едноставно не е true statement. Туку едноставно дека колку ти се вложиш, колку си ти добар во нештото, а ауткамот може ќе биде за три. И, ама баш истото и аз го имам и како мислен така да мислам супер. Според мене затоа е job description-от важен. Значи тоа е механизмот кој што ќе треба да одреди ти до каде си, што си, што треба да работиш по годинјата. Значи за да можеш тоа што го напоменат прво, рипни па речи оп, така. Како ќе знам? Ќе знам према тоа што издефинирам. За да биде јасно, да биде мерлива така. Значи исто како работи уше колку и уше малку, што значи малку? Са 5 минути, утре, заутре, за 2 недели. Така исто ти тука, ако кажеш малку, не е квантифицирано така. Значи тоа исто кога ти кажа дека слушај, земјава ќе удри комета следниот период така. Што ти значи ништо? Така ако ти квантифицира ти кажа ќе биде за 15 година, инаку пробаш информација да се опинаку сериозно така. Да, може би у ствари тоа е супер пример, пошто и генерално и кај нас мислам и на светски рамки, например, тие job description и леко слично ги прави, например, Ranger и са тие не знат in details, што се дешава, како да објасни што е целиот процес или слично, или како ќе дојде на некој на интервју да му објасни или да опипаш кој ќе се дека. Не се согласувам, но што, например, HR е алатка во една компанија така. HR треба да помогне на луѓето кои што се на лидершип и менеджмент позиции, да им ги дај соодветните алатки за да се ја завршат најдобро што можат работат на некој. Значи не е поентата HR да дојде тебе да те праша што е наследување и како истишат ќе прочиташ текстот файл така. Значи друга е улогата на нешто во компанијата да биде достапна како алатка, како механизам на луѓето така. Кој што едно тие кој што се во менеджмент и во лидерска улога, меѓутоа едно останатите кај што ќе може да собрат за одредени проблеми за што е денес потребно. Не би се сложил баш се. Ако ми е. Да. Ама е пример, ја не знам како сега како се заизгледа да биде после 50 години, ама реално дека нема да биде ништо исто како што биде, како што беше пред 5 години. Така што таа крива што спомнуваш, мој се во машинската индустрија. Само едно прашање, не се согласуваш со делот со вештачката интелигенција? Да беше само вештачката интелигенција. Или за старата? Војната или кризата што иде. Баш пред 2009 година имаше некој полицај не запаќа да се деда. Колегите се зедохме и имахме серверите криза 1, криза 2, криза 3, криза 2. Така што секојаш било криза, но ова криза не е иста како та, најекономска криза. Ова е одреден сегмент. Пример, во некој ти задачува зашто паѓаат становите во Луксембург. Па, размислете зашто 15% паднат. Сега ова се... Сега ова е горец, сегашни концепт. Ама 5 години од сега не се сложил дека ќе биде... Може би, јас мислам, не го гледам, не сакам да звучам дека тоа што го кажам на абсолютно вистини во право. Значи, не постои човек што може да предвиди и дни на дна. И ако постои таков човек, Валја ќе биде најмокниот и најбогатиот на света така. Дори на Бил Гејтс имаше момент као интернетов ќе биде под нема да знам што беше. Тие се не знам некои ведување во што сакаме ние да веруваме. Јас на пример тоа што можам да го видам и да го гарантирам, да го гарантирам, можам и тоа со нека поголема сигурност да кажам дека секоја криза ќе допринесе да компаниите пробаат да се сменат и да иновираат, што е позитивно. Зошто нашата индустрија на што се сведе тука локално? Така. Се сведе на ОК, ми требаат тројца дотна девелопери, еве ти ги и што сакаш прави така.
во добар дел од компаниите за сфера на тоа. И сега тој потенцијал кој што ние го имаме локално на пазарот, не направивме во ниеден момент пуш за да извадиме R&D, за да извадиме наши продукти, за да извадиме доменска експертиза, така. За некој кој ќе дојде да каже, да, јас сакам да дојдам кај тебе, зашто ти правиш најдобра флаша, а не зашто флашава е денот, така. Значи, може би, на некој начин, ова кој што се случува во индустријата, ќе допринесе да дел од компаниите почнат да размислуваат во таа насока. И ќе допринесе да имаме по-квалитетни компании. Нас не треба да спиљадете компании. Значи, не треба да имаме 10, 20, 30, 50, кои што ќе бидат продукт ориентирани и R&D, зашто тогаш расте експонентот. Така. Дека не продаваме сати, не продаваме луѓе, не продаваме приказни, него продаваме вредност. Така. Тенкот кој ќе дојде ќе направи subscribe, така. И секој месец од картичка да ќе го полежи, не е видно да не работи. 1, 20, 5, 30, 50. Тоа е ултимативна вредност или тоа што нашиот IT сектор да го научи, ако сакаме да имаме нака силен IT сектор, кој што не е базиран стриктно на сервисни индустрија. А со тек на време, доколку тоа не се случи, например, ќе има трансформација, укрупнување, така, кој што веќе последниот неколку години се случува. Таа фирма купи таа, уште поголема ќе купи други ви, нагаре ќе се укрупни и ќе работиме сите во, не знам, Microsoft, пример, тоа е. Си зади пицата, сигурно, нетрпение. Ово е за пица нека зема. Тоа ти за презентација треба се почести, мило ми е што стишно афигултен дека ми се организира после колку години. Едно прашање во однос на дали мислиш дека профилот на фирма, значи во аспект на продукт ориентирана, сервисна или аутсорс, стефинг, организација, кај веќе оставиме и фриленски како модел, дали изборот на таков профил и тип на компанија мислиш дека влијае врз брзината на растот на кариерата? Например, ако за сум, нема спомнам титула сениора, ама ебе, за да стекнам професионални вештини на одредено ниво и да можам да ги имам тие soft skills, да имам добар one-on-one, да барам фидбек, да давам фидбек и така натака. Дали, например, ако сум во стартап компанија, кај што секојаш говори, не следиме процеси и така натака, може, ако работам 5 години во таков environment, дали тоа според моментов са да ми биде или дробер или од друг аспект, ако работам во продуктно ориентирана фирма, не во стартап, која шо веќе е етаблирана или на пазарот е, може би некој легаси систем кај шо одиш и репорти кој за 4-4 години. Тоа значи, опа нема можам да станам добар, нели, ќе ги знам сите процеси, CI/CD, one-on-one, сите тие работи, ама нема да станам добар кодер. Дали значи, повторно, првичното прашање, дали изборот на профилна компанија влијае врз растот? Дефинитивно, затоа реков прво што е важно, ти да видиш, да пробаш да предвидиш каде сакаш да отидеш така во кариерата. Во смисла, ако јас сакам да бидам најдобар инженер, во тој случај во може во некој стартап, во помала компанија, ако ги направиме некаков рейд од помала компанија до некој голем джим, така како што се е строго издефинирано, во помалите компанији ќе имам можност да експериментирам, да пробам, да понесам товар, да бидам, да извадам повеќе техничко знање, така натаму, на сметка на тоа, може би процеси, нема да знам така. Друга страна, ако сам да научам повеќе да се процес ориентат, во погодна компанија ќе можам тоа да го добијам. Ултимативно, зависи што сакаш. Сега, штета што никој од нас не може да се врати назад, да ќе почне кариерата, па тоа да рече, сакам ова, сакам тоа, така. Зашто веќе покасно тоа го сфаќам. Јас, например, почнав да работам втора година кој бев на факултет, го направив на спортиво. И тоа беше стартап. Значи, нити сорс контрола, ништо копи, пейст, книги нема, ништо нема, пицама са веле до вечер и обратно. И извадите на прва платформа тоа што што стигна да има 1 милион корисници. И тоа за мене беше прекрасно искуство кое што во прекрасно искуство кое што во делот на градење на продукти ми даде жар. Во смисла да разберам што му треба на крајниот корисник, дека ова што го правам, го правам за да даде некаква вредност на крајниот корисник и така натаму. Потоа работа во сервис, таа е било другата страна. Значи тоа што ако го гледаме слайдот дека не е се продус, така дека едноставно имаш добар во политика, дека треба со луѓе да научиш да комуницираш, дека не си сам, па си во подрум не бе да затворена куцам по ти сум толку добар или толку добар. И нема
дека точен одговор или грешен одговор зависи што сакаш да направиш така. Ако не знам, имам замисла дека да ја сакам да почнам како софтверски инженер, а понатаму би сакал да стартувам некаква фирма, може ми најдобра работа во банка. Зошто ќе решиш? Зошто ќе научам најдобро доменот, ако сум стварно толку добар, ќе изгледам некаков имидж и брендинг, кој ќе направам производ, ете ми го првиот клиент. Значи се е до твојата визија што сакаш да направиш во принцип. И тоа е, сега, кога сме на почетокот на нашата кариера, нашата визија што е? Да зависи од времиња, таму ја јас кога почнав да работам, на добар дел од луѓето им беше да не работам. Било што, па некој заговорил, не знам, го ставиле SharePoint да работи, сега тој готово, SharePoint, му е кариерата така, нема друго. Ако отиде на друго место, тоа да ќе биде за джуниор и SharePoint работи. Или не знам, ако факто некој друг текст, факт нешто што не е, што не е, бар, не знам, Делфи го ставиле, например, да куца, и сега ја бига Делфи, зашто друго ово е, джуниор да го натат назад, например. И сега, пак ја кажам, много зависи од тебе, твојот порив, што сакаш да направиш. И затоа е убаво да пробаш сам да опиваш. Знам дека е многу тешко, поготоа кога си на почеток на кариера да го направиш, што реално не знаеш што сакаш да. Јас сонува да имам софтверски архитект, тоа ме беше сонувате да гледам дистрибуирани системи. И одам тогаш на сигурно интервју, дистрибуирани системи. Како не дистрибуирани системи, вега сега имаме таков проект. Почнуваш, какви дистрибуирани системи? Имам врска сам и кажам, дете си, не разбираш ја дистрибуирани системи. Ако беше погледот. Најпрво фала ти за презентацијата, баш ми е многу што бедеш. Ми интересира, бидејќи спомена дека фидбекот е многу битен еден процес за развој кариерава и давање и примање. Но ајде повеќе за барањето фидбек, ми интересира од твоја гледна точка, бидејќи ти водиш компанијата која што имаш и ти треба дали бараш фидбек од другите кои што работат со тебе. Како го бараш? Дали е директен, дали не е директен, дали добиваш фидбек од нив искрен? Ме интересира малку на темата. Убаво прашање. Во овој, например, е стварно тешко колку си поголем добиеш фидбек. Иако, например, акцентот ТВ е да се комуницира, транспарентност и слично, мислам дека се уште постои таа бариера дека треба јас да му собратам, не знам, на директорот, да му дадам фидбек и така на тоа. Мене, например, исто ми треба, на секој друг што му треба. Поготоа што секојдневно кога си со одреден тип на обврски, колку технички си, условно кажемо, погоре во логата која што имаш, толку си повеќе детач со реалност, така си по-осамен. И фидбекот и такако е важен да го добиваш. Јас, например, барам фидбек, добивам фидбек, меѓутоа не можам секојаш да проценам што тоа, колку е, например, искрен, колку е точен и така натаму. И се сведува на какви релации ќе изгледа со луѓето. Ми тоа е тешко да се потребува. Тешко да се потребува. И може да има многу политизација во тој момент. Па реално може да, мислам. И затоа е тешко, нели? Тоа е како ќе направам една глупа паралела ептена, ама чисто за го доближам, така тоа е на пример ако си милиардер и нема се сигурен дали женска што со тебе е стално и пари не. Замислим малку. Пошто си милиардер, зборам за себе. Е, глупа е паралелата, ама чисто. Што се снима? Добро, ајде, ја го изсечам, бе. Сечам на лепен, како беше. Која е филозофијата која што најавите ти го има смената живота на тебе, пошто мислам дека многу филозофија се применливи во денешно време, ама не си. Така што кој е импактот во тоа да го применим во нашиот живот и што ќе се случи доколку не го применим? Интересно прашање. Јас искрено, од перспектива на филозофија, работи кои што почнав да ги практикувам многу одамна,
нека ништо од работетски денови, повеќе во дел на како управам со системите емоции. И што технички тоа кој што се воламе, работи кој што што одлучувам да поменам из мене, а што одлучувам да го обработам, во смисла како реагирам на дворешните настани. Дали одредна фрустрација, например, ке дозволам да ме да поменам из мене и да ме разворе или не. Понатаму, например, работи кој што, да кажам, некакви размислувања кои што ми помогнале, постојат и во будизмот и во стоицизмот како, како механизми. А тоа е да прво да си благодарен, тоа да си чесен и трето да работиш на себе. И има една интересна стига која што многу ме инспирира и се отварам од време на време. Има еден човек кој што е на технички статуа. Домниот дел е капа, горниот е човек со длентови и чекич. И всушност тоа што го символизира е дека ти си како личност work in progress цело време. Дека ако во еден момент речеш да, тука ќе застанам, секогаш технички сами да си го дефинираш табано да каде ќе стигнеш, што тоа беше опет. Така што тоа на некој начин ми помага да константно, да кажеме, да читам, вдучам, да се надградувам, да не си ставам на себе преголем товар, преголем притисок од перспектива на очекувања, за да не се разочарувам понатаму. Ело, тие се, да кажам, некој механизм. Здраво, фала за презентацијата, супер, мислам дека нема човек кој што нема прашање за тоа што е специфична тема и мислам дека секој има лична перспектива и искуство за ова, така да благодарам што го споделил своето, мислам дека резонира во голема мера со голем дел од луѓето. Јас само да дополна, може би да искомплицирам работата околу тоа што баш во контекстот на окей, сегментот, секцијата, како да одбереме место каде што ќе работиме на аспект кој што мислам така не се спомна, мислам, јас лично верувам дека е доста важен, т.е. две димензии. Едниот е дека треба да гледаме колку компанија кај што сакаме да настапиме или имаме на ум или во која дека сме, колку е пластично на промени. Мислам дека тоа аспект кој што и декако е важен, затоа што нема компанија кој и твојата впрочем не е, сигурно не е иста и што била, да речем, пред 10 години. Веројатно е доста различна и веројатно се надевам да е доста различна. И тој диференцијатор на промени, мислам дека треба е лесно увочен, особено во кога ти погледнеш нешто на кај, да речеме, менеджментот. И е важна работа кога некој ќе отиде во некоја, ќе пристапи во некоја фирма, важно е да се гледа, затоа што може би стартната точка не е така најсилна во тој даден момент, но и тоа ако гледаш драйв за диференцијација во таа компанија, драйв за нешто се движи во некој правец, ти можеш да направиш убав форкастинг на тоа. Мислам дека таймлайнот за живот на една компанија и каде таа се перцепира себе си е некако важен, затоа што тоа не е ригиден и еднодимензионален систем кој што нема, кој што ја нема варијабилното време во својот во себе. А друго што сакав да кажам, да кажа веќе си, да, значи сепак мислам дека треба да останам, мислам да заклучам што го кажа ти во едно последниот такво дека Симеон е сепак контекстуална титула и треба да секогаш да имаме во глава некој, може прво тоа е моја лична видување, некако објективна вистина за која што е високо апликабилна на секој ниво, туку во самиот контекст и впрочем тоа би рекол дека ќе го обвистини се до тоа што беше на презентациите, ако го имаме, ако го имаме контекстот во предвид. И апропо првиот такво за колку е пластична фирмата за промени, исто така мислам дека е важно и колку истата планира да расте. Зошто мислам дека тоа е важно? Затоа што
затоа што кога последниот човек во таа фирма ќе дојде, ќе дојде како джуниор, како тој ќе менторира? Би сакал твој поглед на, ова вистински прашање. И како ти искрено се соочуваш со ова како проблем? Затоа што джуниорот веројатно треба да биде личи ментор, евентуално. И се во дело менторирање, например, кај нас по искусните ги менторираат по искусните професија. И си има менторшип програма, која што постоја и други програма за такса, зависи на кој ни може тоа што да кажа, но тој кој са како менторирам и това. Кажа друга поента, која што не опрати во следовите, ми тоа е интересно, ми само да се спомна да се дискутира. Или, или компанијата расте или стагнира, односно умира. Исто тоа важи и за кариерата. Значи, и кариерата мора да расте, што спротив на кјумре. Да, големите компанији, например, зборам голема типот на Google, Microsoft, Punk и така натаму, значи, кај нити има минимум ниво кој што човек треба да исполни за одреден времски период. Кај нас го нема, зашто талент булот е мал за тоа са те памет, така да се помалку и помалку да кажеме рестрикции постојат, нели? Меѓутоа да кажеме конкретно во Google, Microsoft, значи ти дека ти има рок од пример 5 години, би требало да стигнеш до таа и таа позиција, доколку не стигнеш, одиш пип, ако не помениш на пип, одиш аут. Значи се очекува да тебе не ти да бидеш товар на компанијата, да си има некаков бер минимум, па сега тука тапкам, сум задоволен. Зошто е тоа проблем? Од тоа што кажам, веќе компанијата треба да биде перпетуумовена така. Значи, не е по времето платформе која работеше дека се вработи и се пензионираше таму дека последно. И ако што е таква ситуацијата, значи да имаш механизам кој што тебе ќе ти помогне да приливот на нови луѓе, тие луѓе растат, тие луѓе менторираат. Нови луѓе и тоа е перпетуумовена кој што треба да функционира, за може компанијата да не да функционира. И затоа е растот важен и за компанијата, и компанијата да расте, меѓутоа и луѓето во тимот да растат со неја. Само ще нещо ти кажа, слава ти, да искам да се опитам да спомна дека е скептик за нашата професия. Јас сум, би да рекол, агностик, ама знам дека баш пак некој ден читам, че знам 90% од коњите изумреа во Англија, не знам колку раси кој ни имало, за две декади од кога се појавиле... Колите? Така да, не знам колку од нас е кој ни тука, ама... Може за трчање ке станем, ама каде ше? А физичко петката джави ли беше? Не сме сигурен дека нито коњите, нито нивните газди биле свестни за истината. Добро, ти видиш, но... Пак ја кажам, не можеме да го предвидиме. Аргументи најверојатно ќе има од една друга страна и останува да видиме. И после може да седнеме и со право ќе кажеш, ти кажам. Мариан, фала се на ситуацијата, тоа што пицата се изгледа доказ дека супер беше предавањето. Благодарност до Тотна комјунити за организацијата, за соработката, се надам на уште многу важни настани. И знаете, пиво има уште во фрижидерот, така што уживајте.